На овој простор, кој ние е членовите на Планинарско-спелеолошкото друштво Бистра, со години го викавме Собан, и кој од денеска е одаја на вечноста, и кој од денес му го посветуваме на нашиот Сашо Божиновски шеф. Човекот кој од 6. април 1996 па се до 8. октомври, извинам, до 8. декември 2020 година беше начело на нашето друштво, на човекот кој е еден од возобновителите на планинарството, еден од зачетниците на спелеологијата на овие наши кичевски простори. Ве молам да му ја дадеме нашата должна почит, но не со молчење, туку со громогласен аплауз, нека одекне тој наместо неговите чекори, кои го носеа по патеките и пештерите, кои Сашо ги откриваше, трасираше и по кои чекореше и влегуваше. Да му е вечна слава. Слава. Драги шеф, секогаш ќе бидеш со нас. Ова не се празни зборови. И ти тоа го знаеш. Го знаем и ние. Знаеме дека кога ќе се избориме, ти ќе ни ги дадеш твоите чекори, како што ни го даде и твоето големо срце. Со нив ќе стигнеме таму каде што сме наумиле. Ти беше и остана да бидеш голем човек. Токму затоа и овој простор, ова одаја на вечноста, ќе биде наше планинарско светилиште. Почивај во мир и да ти е лесна земјата македонска, која неизмерно ја сакаше и која занавек ќе очува твојот дух, како над земјата, по безбројните патеки по кои чекореше, по кичевските и македонските планини, така и под земјата, во кичевските и македонските пештери, во кои и таму те имаше и ќе те има. Да ти е вечна слава. Драги пријатели, ви благодарам што бевте дел од овој прв меморијален марш, посветен на Сашо Божиновски. Се надевам дека наредната година на овој меморијал со нас ќе бидат и нашите пријатели од повеќе наши македонски друштва и други пријатели кои беа и пријатели на Сашо и кои денес не се овде поради пандемијата. И за крај, зошто почетокот на овој меморијал е на последниот викенд од мај? Одговори има повеќе. Јас ќе се задржам само на оние кои има символика. Мај е месец кога природата е целосно разбудена. Исто онака како што Сашо заедно со нас, неговите истомисленици, ги разбуди планинарството и спелеологијата на овие простори. Неодамна, листајќи ја тетрадката на активности на ПСД Бистра, во очи ми падна дека во првите години најбројните активности се реализирани токму во мај месец. Токму затоа, не случајно, и овој меморијал го ставаме во календарот на мајските активности со надеж дека ќе го продолжиме ваквиот континуитет. Драги пријатели, да сте ми живи и здрави и чувајте се. Чувајте го споменот за Сашо Божиновски ше и посетувајте ова одаја на вечноста, со што ќе придонесете Сашо да стане наша вечност. До видување, до следното наше видување овде или на други места од нашиот македонски планински бескрај. А сега го молам Стефан, синот на Сашо, и кош еден од неговите, така да се изразам, соборци, да ја откријат своја плочата посветена на Сашо Божиновски. Го молам збор да земе и председателот на местната заедница Станко Китановски, председател на местната заедница село Кнежине, кој исто така ја подржа оваа активност и се вклучи во одбележувањето на овој прв меморијал. Почитувани присутни, немам спремен никаков говор, не изненади Зоки кога рече че те замолам и ти да одржиш некоја пригодна градска беседа. И така, чест ми е што сум дел од овој планинарски меморијален марш во чест на Саше. Тој, иако, значи, не потекнуваше од овој наш крај, многу направи за афирмацијата на Кнежино и околината и природните убавини, неоткриени во овој наш регион. Значи, планинарите, спелеолозите, а и сите ние останатите, треба да му бидеме вечно благодарни за сето тоа што го направи за афирмација на овие вредности во Кичево и во пошираката околина. Слава му и да го продолжиме неговото дело и во иднина, да не застанеме. Јас не би имал што друго да додадам.
Сенека зборува наместо мене, ова природа која Сашо неизменно ја сакаше, токму по иницијатива на Кочо, кој беше еден од зачетниците на идејата и поддржувач на идејата за поставување на овој одбрав на ово место, и се надам дека наредната година, значи во последниот викенд од мај месец, ќе ни има поголем број, бидејќи пандемијата полека не ни стигнува. Како што реков, ќе ги поканиме сите друштва што нас не канеле како ПСД Бистра да бидат дел од вториот меморијал. Тоа ќе бидат вклучени местата Земница и манастирот, така да имат и што да се и што да видат, а ние да го продолжиме патот по кој одевме со Сашо заедно во изминатите 25 години. Јас се надевам дека ќе посетуваме и Башка од денот. И ви дали една пара која ќе имат намерници, што ќе идат навака, нешто, ако имат најлонче таква работа, гранчиња што се нешто, да го подсредуваат помалце. Не е тоа задолжение, али би било убо да го одржуваме место во... по-културно, по-чисто, по-природно. Убо е да се носат и луѓе и свето, огон да не се палит баш овде. Иако се некои пати ќе се запали во зимски услови, ако се посакуват, тоа се некои попораки. Тоа е здравје на така мисла, дека и по-убо ќе го гледиме. Па реков, е, и Станко е тука, ќе се включат и како местна земница. Ние патем и дајќи навака со Станко, пошто први дојдовме јас со Станко. Ќе видиме нешто со Станко да новиве и Маријан ќе го включиме во тоа. Нормално, ако сака некој одост, нека се вклучи да видиме, наспроти имате еден извор, да видиме, Станко имате добра идеја, да донесем и вода негде во близина, кај што можеме, за да го култивираме и местот. Изворот, бремете некоја патека организирана да. Со маркација до изворчето и да се уредите изворчето. Немајме вода, реално е тешко да се... Да видиме каде, ако имате горе, овде имате за изворче, ќе видиме. Човек што ќе го посети место, да знае дека има вода тамо. Не, не, еве, Станко имате на убава и да кажи Станко на со каптажата. Па да, и да, значи ти имате... Пластични каптажи имат и сака да не мора ништо да се бетонира, да се прави. Ако имат предуслови пад на терена конфигурација или нешто, да водата по природен пат може да слезе овде, значи не е тој некој... Каде е извор? И тоа треба да го криеме со закита. Да, извор има два, само да видиме падот како е, од другава страна. Да видиме ако не е повисоко до ова, кота може. Што ќе донесеме воре, ќе го расипиме место. Тешко. Кој ма се организира. Не е проблем. Бо да се маркира, да се обележи и да се култивира во секој случај. Да, да веќе долу удобница. Не, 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 вам, вам, овој долу. Десни е удоб. Добре, значи тем на отработите е водата да знаеме каде... Да е поблиско, да е поблиско. Ако ништо друго време да го обележиме, да имат патокас према извор. И самото изворче да се уреди, да може да културно... И да биде во склоп на ова како комплекс, како нешто, зошто да не? Во еднина и други идеи ќе ни се родат, така да не е проблем тоа да... Филип, застанете... А инако место вон имат убај спомени за секој...